Јас сум Владимир Куновски, член на Управниот одбор на Здружението Човекот над профитот. Како што знаете, се приклучивме на повикот на Конфедерацијата на синдикални организации за протестот на 1 мај, каде што освен за работничките права ќе се маршира и за граѓанските права. Во случајов, нашата борба, која што трае неколку месеци, против законот за извршување, односно за донесување на нов закон за извршување во интерес на сите граѓани на Република Македонија. Ги повикуваме и другите граѓански здруженија да ни се приклучат. Маршот започнува во 11 часот пред МТВ, односно судовите. Потоа ќе следи до собрание и влада. Имаме повеќе барања. Првото е стоп за, односно мораториум за извршувањата кон физичките лица, ревизија на работата на извршителите и враќање на работата на извршителите на суд. Иако е разговарано со неколку владини претставници и со дел од пратениците, за сега немаме никакво понудено конкретно решение или барем надеж дека нешто ќе се промени. Сметаме дека овој дел од судската власт е остаток од претходниот режим, значи на секој режим му треба џелат. Токму оваа структура на извршители беа џелатите на претходниот систем, така да сметаме дека мора првенствено да се ослободат граѓаните од должничкото ропство, за да можеме да имаме и социјална држава.